Во Центарот за обука на полицајци утринава 35 курсисти побарале лекарска помош поради симптоми на труење со храна, дознаванува од избори во Полициската академија. Настанот се случил утринава кога тројца колабирале на смотрата. Во МВР го потврдија настанот, но вела дека бројката не е толкава, туку дека се работи за тројца и демантираат дека има труење со храна. Курсистите јаделе вакуумирана салама за која во МВР тврдат дека не била со поминат рок. Пратеничката од СДСМ Радмила Шекеринска побара собранието итно да гласа за измена на дневниот ред и пратениците да се изјаснат по предлогот за избор на председател на собранието, затоа што има поддршка од 10 пратеници, повикувајќи се притоа на одредби од деловникот кои го возможуваат тоа. Но на тоа председавачот Трајко Велјановски одговори дека не го познаваат деловникот доволно. Светската банка во пролетниот извештај прогнозира дека од земјите во Западен Балкан Македонија годинава ќе биде на последното место со раст од 2,8%, но овој раст би бил само ако во првата половина од годината се реши политичката криза. Како друга причина која негативно влијае на економскиот развој и податокот според кој Македонија според писменоста на PISA тестирањето е на 68-то место од 70 земји.